покрај тоа што парцелата е купена од државата речиси за џабе, по 81 денар за метар квадратен, бидејќи била наменета за дом за престој на стари лица, сепак на објектот стои табла на приватна фирма. Дента кога го снимавме објектот, бизнисменот Талевски експресно се појави на местото. Патничко возило тргна да го поминува преминот, кога од темница засвири воз. Возачот на автомобилот реагираше со враќање назад. Ниту рампата, ниту другата сигнализација на преминот не му најавија дека доаѓа воз. Сигнализацијата е дел од еден комплексен систем кој е постојано на удар на кражби и на оштетување од несовесни граѓани. Во 2012 се реализирани вкупно 1,6 милиони рецепти за анксиолитици, а во 2024 година за диазепам, Хелекс и Лексилиум вкупно 2,4 милиони рецепти. Многу често се случува злоупотреба и така наречена една сива зона, зона на толеранција и многу често зависност, која што не се детектира како зависност.